Со перформанс протестирам постојам во центарот на градот, граѓанскиот сектор од Струмица побара оставка од владата на Груевски. Членовите на 30-ти на граѓански здруженија, подписници на декларацијата за граѓанска демократија, протестираа против медиумскиот молк, партизираното и фамилиарно судство, против диктатурата, криминалот и едномието на оваа власт. Тие посочија дека демократијата во Македонија е мртва цели 9 години, зашто побараа едноминутно молчење. Црната демократија, која владее веќе 9 години во Македонија, анархијата од страна на владата, комплетна оставка на владата, комплетна оставка, не парцијално министри и така натаму. Начинот на кој се подготвува в новие неколку дена е многу честен, искрен и на крајот на криштата дали сме должни да бидеме жртви, да бидеме угнетувани, да нема демократија, да дозволиме да цела младина не избега. Протестниот марш од улиците преку градското корзо заврши на площадот во Струмица, каде беше прочитана декларацијата на граѓанскиот сектор, со која побара оставка од премиерот Никола Груевски. Тие меѓу другото ги повикаа сите струмичани на големиот протест закажан за утре во Скопје.